И годинава голем е интересот за упис во 10-те објекти на детската градинка „Ангел Шајчев“ во Куманово. Нов прием на дечињата е предвиден и во август, со оглед на тоа што бројката на деца во школските групи постојано варира, информираат надлежните. Од детската јавна установа посочуваат дека при запишувањето на децата строго се почитуваат здравствените протоколи, односно задолжителна е целосна вакцинација. Капацитетот на нашата градинка е 1174 деца, но бидејќи имаме преадаптација на просторот, максимален број е 1550, што можеме да ги примиме во моментот. Меѓутоа, поради зголемен број на пријави и интерес на родителите, за да ги излеземе во пресрет на родителите и децата, побарана е согласност од Општина Куманово за зголемен капацитет на децата, бидејќи се водевме спрема статистика и аналитички податоци што ги имавме од минатиот период. Беа запишувани некаде над 1700 деца, но дневна присутност на деца не исполнува капацитет, мислам, исполнува капацитет постоечки. Така да на таа основа се држиме до тие наши податоци да можеме да запишеме што поголем број на деца. Состојбата е, се водиме од нашата анализа, бидејќи имавме над 360 деца, мини матуранти, кои ги испраќаме во училиште, но не се отпишуваат сите, значи остануваат во школски групи. И на основа на таа бројка од 360, ние запишавме околу 238 деца. Прием ќе има и во август, баш поради овие школски групи, за да видиме кој ќе се отпише, како ќе биде бројката, бидејќи секојдневно варира. Стартуваме со 62 групи, имаме 10 објекти, од кои се осум градинки и два центри за ран детски развој. Да посочам само дека школски деца, ние што ги викаме, односно возрасна група од 6 до 10, има во Бамби, тоа е кај училиште 11 Октомври, а кај градинките што се во центар, односно Кокичи, таму имаме школски групи две, каде што е многу голем интерес за школски групи, бидејќи е блиско до училишта. Правиме некои напори, имаме поддршка од Општина Куманово, правиме некои напори, бидејќи во Законот за детска заштита постои можност да користиме други простори, додека имаме ваков број на деца. Листа на чекање со ваков број, со ваков интерес, секако ќе има. Значи, тоа е реален показател дека треба градинки да се прават и дека треба децата да се згрижат, бидејќи родителите и работат.